Викендов Малешевијата ќе се посвети на своето најголемо богатство, шумите. По втор пат во Пехчево и Берово ќе се одржи Форест Фест, фестивалот на шумите, чија што цел е да го остави руралниот развој во фокусот и да ги прослави шумите со сите нивни вредности. Авантуристите ќе имаат можност да видат дел од репертоарот на Ехо фестивалот, да учествуваат во планинарската, велосипедската и џип тура, преживување во планина и натпревар во шумски вештини. За љубителите на природата пак ќе се организираат прошетки, извиднички кампови, едукативни работилници и активности за промоција на шумските производи, кои Малешевијата ги има во изобилство. Месец мај за нас е многу силен од аспект на туристичка и културна понуда. Значи, ќе биде Форест Фест, фестивалот на шумата, кој што се одржува по втор пат, многу голем и интересен настан. Значи, ќе имаме натпревари во сечење на дрва, такви некои шумски вештини, исто така многу работилници, ќе бидат вклучени и младите. За тој настан доаѓаат многу гости од странство, кои што на некој начин се во таа таргет група. Главното случување годинава ќе биде на платото над Беровското езеро на 14 и 15 мај, а отварањето ќе биде в сабота на 14 мај со почеток во 11 часот, кога ќе се одржи културно-забавниот дел, натпревар во шумски вештини, промоција на локални производи, извиднички камп и интерактивна работилница на тема шума. Ден претходно во Пехчево ќе бидат промовирани книгите „Билки и бобинки“ од Стојан Арменски и „Од суар до труп“ и „Од магаре до круп“ од Бранко Марковски. Во недела пак на 15-ти, исто така на платото над Беровското езеро, ќе се одржат велосипедската, џип и планинарската тура и работилници за собирачите на шумски плодови и преживување во природата. Фестивалот е поддржан од Фондацијата за поддршка на природните вредности и луѓе во соработка со општините Берово и Пехчево, Националното здружение на сопственици на приватни шуми и Програмата за зачувување на природата во Македонија. Првиот Форест Фест во Пехчево и Берово се одржа во 2013 година.